Драстично намален бројот на средношколци кои се запишани прва година во Средното општинско училиште Димитар Мирасчије во Штип. Согласно податоците, ако во 2018 година имало 37 ученика, таа бројка оваа година е намалена на само 24. Оваа година беа слободни 95 места за упис во прва година во 4 профили, ама слободни останаа дури 70. Учениците можеа да бираат во кој профил ќе го продолжат своето образование. Техничар за изработка на облека која е по концептот за дуално образование, техничар за дизајн на облека, техничар за моделирање на облека или со 3-годишно образование конфекционер. Сепак, бројката на запишани ученици остана далеку од онаа на слободни места. Во Средното стручно општинско училиште Димитар Мирасчиев се забележува намалување на бројот на ученици кои се запишуваат во прва година, така што бројките се движат од... Ние имаме евиденција по долго време, меѓутоа еве да почнеме од 2018 година, имало запишано 37 ученика во прва година. Потоа наредната година учебна, значи 2019-2020, се запишале 25 ученика и во 2020-2021 18 ученика. Веќе во 2021 и 2022 имаме мало зголемување на бројот на ученици и пак доаѓаме до бројката од 32, за потоа повторно постепено да почне да опаѓа таа бројка, веќе 22-ра 27 и оваа година 23-24 учебна година, значи имаме само 24 ученика запишани во ова средно училиште. Ако со годините наназад имало од 5 до 7 паралелки, со голем број на ученици, оваа година има само 2, и тоа со намален број на средношколци. Според Санева, осипувањето се чувствува во сите училишта. И ово училиште секоја година бара поднесува барање за формирање на паралелки со помал број на ученици, така и оваа година тие имаа барање за 2 паралелки и им беше одобрено тоа, така што тоа е бројката која што со која што располагаме. Инаку од годините знаеме дека ово училиште имало голем број на ученици, се формираа многу паралелки во една година, една генерација имало по 5 до 7 класа и со голем број на ученици, тоа со полни паралелки. Меѓутоа, осипувањето е сегде, па се чувствува исто така и во ово училиште. И оваа учебна година Средното општинско училиште Димитар Мирасчиев во Штип се најде на крајот на листата согласно бројот на запишани ученици.